Од десембар, од септември или октомври, можни се рестрикции за лицата кои од различни причини не сакаат да се вакцинираат, најави денеска со доза на предупредување министерот за здравство Венко Филипче. Сите тие кои што имаат можност да се вакцинираат, а не го прават тоа од било какви причини. Еве, некои земји воведуваат тестови, брзи тестови антигенски за влез во маркети, места за културни настани и така натаму. Како на оваа најава, односно предупредување, гледаат граѓаните? Дали на невакцинираните треба да им се забрани влез во јавни просторишта? Според вас? Да. Зошто? Затоа што се изврзан на зараза. Ебејте, јас сум вакцинирана. Таа може не е вакцинирана. Таа може ледвежала од ковидо и не ми треба дома да дојде. Ма не дома за затворени простори? Затворен простор не треба. Па мислам дека треба. Зошто? Па не сме сигурни дали е добро или не и затоа. И што ја ке заразам или ке ме заразам? Тоа можеме да не носам маска, да не одам. Од друга страна, ставот на Филипче коинцидира со праксата во многу земји, каде просторот за движење, работа и комуникација од секаков вид станува се потесен. Размислуваме дали е потребно нешто да се направи во есенските месеци, почнувајќи од месец септември, средината на септември или почетокот на октомври, ги пратиме искуствата од другите земји. Секаде во светот сега има една дебата, што и како треба да се прави. Размислувањето за нови и многу известни поинакви од досега практикуваните заштитни мерки доаѓа по зголемениот број ново заболени во повеќе земји во Европа, но и во блиското обкружување, особено во Србија и Црна Гора.